Почитувани граѓани на Република Македонија, синови и ќерки на мајка храброст и татко непокор, деца на отпор. Сакам накратко, колку ми дозволува времето, да ви предочам какви законски решенија носи оваа власт. Имено огромен број од законските решенија што ги нудат во новите измени и дополнувања на Законот за високо образование. Не само што се противуставни, туку ја узурпираат и слободата на академијата, автономијата на универзитетите. Тие противречат сами на себе. Внатре во законите имате небулозни противречности. Овој закон што неодамна го донесоа представува хаотична какафонија. Не сум прочитала ништо поступидно до сега и нешто позбунувачко, а читам закони. Овие законски измени, како и предходните што ги оспоривме пред Уставниот суд, а уставна одлука се уште немаме, тие се противуставни во најголем дел и промовираат диктатура во средината, во срцето на универзитетите. Овие законски одредби му дозволува на Груевски цврста рака во боксерска ракавица. Зборување на сонот негов, најверојатно да биде ректор над ректорите, професор над професорите. Овој закон на министерот за образование му обезбедува како на ниједен друг граѓанин во Република Македонија акумулација на функции повеќе од една. Ем министер, ем председател на совети. Со овој закон Груевски ќе не диктира на нас, професорите, која материја да ја предаваме, од кои учебници да учиме, какви предмети да вметнуваме во програмите, предприемништво да стане обавезен предмет за сите студенти во Република Македонија, дури и они кои што немаат потреба од предприемништво. Со овој закон ќе дојдеме до таму што ќе мораме да одвојуваме од собствените плати за да ги праќаме студентите на мобилност, затоа што тие мора да одат на мобилност од собствени приходи на факултети, а факултети како мојот немаат такви средства. Од овој закон произлегува дека на пример еден професор со физика на кој што му недостигаат часови, нема доволен фонд на часови за да си ја земе платата од министерството, тој ќе може да предава, усвари ќе мора да предава и математика и хемија. Се вели во законот сродни дисциплини, без да се обрне внимание на компетенциите што се исклучиво академска вредност. Законот, да ви кажам, е добар, да го фрлите на буниште и да донесеме нов. Го донесоа на брзина, се сеќавате, од една постапка, брза постапка фактички. Наводно не бил сложен. Како не е сложен закон кој што засека 70.000 студенти и нивните семејства, да речеме, четворочлени, потоа професори и соработници на универзитетите. Доаѓате до бројка 400.000 луѓе засега овој закон и не може да се носи по кратка, брза и нестручна постапка без јавна дебата. За да добиете сликовита представа за глупостите што ги нуди овој закон, јас ќе ви ги приземјам тие нивни глупости и еве ви ги како прашања до владата на Република Македонија, до Груевски. Прашање од 125.000 долари од квизот милионер. Во предлог законот тие буквално напишале, овој закон предизвикува, нема да предизвикува финансиски импликации. Пазете, во овој предлог закон викат предизвикува, нема да предизвикува. Пришеле па пишеле и дошле до глупости такви што завршуваат со средства да се обезбедуваат од буџетот на Република Македонија, а немаме финансиски импликации. Прашањето за 125.000 упатено до владата на Република Македонија гласи: од кои пари ќе ги плаќате членовите на новите тела што се ги оформиле, новите гладни ДПМНЕ-овски и интегративци кои што зинале да лапнат од големите гонорари што ги дава оваа влада? Пода,
од џебот на Груевски, под Б, од џепчето на Панче Кралев, или под В, од продажбата на една уметничка врба од сред Вардар во аукцијската куќа Сотби во Лондон. Прашање од 250.000 долари се стануват пензично, расте сумата. Од законот во членот 67 се предвидува формирање на одбор за соработка и доверба со јавноста. Во тој текст се вели, слушайте внимателно, за да се оствари соработка и доверба со јавноста, деловната заедница, професионалните комори и други институции, издружини и така натаму, единицата на универзитетот може да формира факултетски одбор за соработка. Ете, на факултет. Потоа, го исправуваат законот, го дополнуваат, он е веќе поправен, закрпен, со закрпи што не се одвесуваат, и викаат, одбор за соработка треба доверба да врши промоција на веќе постоечките одбори од страна на универзитетите, а такви не се дефинирани во законот. Универзитетите не формираат. Значи, дупка. Потоа, на крајот, во ставот 5 членот се вели дека одборите за соработка и доверба во јавноста на високото образование, образовни установи, се извинувам, има советодавна улога и во нив членуват представници на Обштината градот Скопје, каде што се формира одборот. Значи, прашањето за 4 милион долари до владата на Република Македонија гласи, каде ќе го формирате одборот за соработка на доверба? По да, секој факултет или институт ќе си формира каков одбор, а одбор над одборите не постои всушност, како што сте спомнале. Одбор над одборите ќе го формира Коце Трајанов во град Скопје. Одборот над одборите ќе го формира Панче Кралев во Министерството на наука. Станува жешко прашање од половина милион долари. Во законот се вели дека кога министерот надлежен за работите на високото образование ќе утврди дека високообразовната установа работи спротивно на овој баш закон, со записник и укаже на незаконитоста во работењето и во определен рок од најмалку еден месец им даде рок за отстранување на незаконитоста. Ако високообразовната установа определен рок не постапи според укажувањата, тогаш министерот надлежен за работите на високото образование донесува решение за привремено запирање на работата на високообразовната установа. А значи дека еден ректор, ако си дозволи да го скрши законот, овој за волшебен закон, тогаш министерот може да стави клуч на универзитетот. Значи, прашањето од пола милион долари за Груевски гласи, ако вашиот ресорен министер стави клуч на врата на некој универзитет, а професорите ги набрка на улица, тогаш каде ќе ги ставите студентите? По да, сакам да ги набркам на улица заедно со нивните професори, по Б, сите ќе ги префрлам на Штипскиот универзитет и на оној во Охрид, и по В, сите ќе ги испратам да го довршат факултетот на Харвард и на Джиотонг во Шангај. Завршувам. Последното конечно прашање од милион долари за Груевски, роднините и пријателите. Кога ќе си одите? Утре? Пода. Под Б? Зад утре? Под В? Или за три дена, тоа е на 4 февруари, ќе распишете воредни парламентарни избори? Избори! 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 На крај да завршам. Да не рече дека сум многу строга професорка и многу напорно ги спрашувам. Да донесам само заклучок дека овие од власта немаат ниту стручен, ниту интелектуален, ниту морален капацитет да пишуваат закони. Немаат ни знаење, ни кредибилитет, ни тошка демократски капацитет да ја водат оваа држава во европското семејство. И благодарам и мала што дојдовте во овој проект.